Хайде нема време. Дај го вам ударија. Многу ја лубав. Многу го лубав. Дај му на Наташа. Дај му на Наташа. Царан, царан. Ај, соли. Ај, солидарија. Лифта ние викаме на толку тежи да. Ај, сантеја. Мене ми е пила. Дај го на Наташа. Дека се баша нека. Само полови бади одно. Не, баба, баба, леле, леле. Шо е убава, видија. Видија на дедо чупата ве, леле, леле. Опри се ке ме чиле, опри се ке ме чиле. Опри се ке ме чиле. Да сли луке. Даде сли луке. И стара е мама. Гум, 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 гум. Хео за оптистри на вурта, дигитал на вурта кара и пепсу. Ален кофе, ама со зел нико йогурт ке адиме, не? Дарио, дарио. Йогурт, да. Дарио, да. Кофе за сабаку. Дарио, ја дарио, ке дарио. Дарио. Не, дарио, да.